Estamos num episódio aí de nós que aqui vou recomendo meu o Givo mesmo de mate. E é o Noia, tô assombrado. Tanto tam. E tu é todo o gelo. Nem é tu, é por sempre ter um negócio de calo. E aqui vou ter link na descrição. E deve ser pouco da Ramza. 279 suba по ночи. Помогнете ми луѓе да стигнам до 70 субскрајбери и ќе бидам многу благодарен. И тоа е тоа што се случи во овој епизод. Не. Чао! Он ќе направи 10 акаунти па ќе ме суба. И ништо луѓе, тоа било тоа. Надам се да се свирам и на кај сте да ставите лайк, се да се подкрепите, да се ги биде поздрав!